Нови втор ден од прославата на 16 годишнината од формирањето на Универзитетот Коце Делчев, уште. Ние како ликовна академија се представуваме со изложба на дипломски трудови студенти во последните неколку години. Морам да кажам дека тие покрај нивната впечатливост и квалитет, ние различниот пристап, различните материјали користени при изработката на многу е битно да спомнеме дека овие трудови, дел од овие трудови се изработени во време на пандемијата. Кога сите знаеме дека тогаш дипломските не беа пранети со јавна одбрана, односно со присуство на гледачи, така да дел од овие трудови денеска првпат се сретуваат со окото на јавност, односно може пошироката публика да ги види и да ги вреднува. Како што знаеме сите дека многу е битно и важно да се следат и да се верификуваат работите, односно вежбите на студентите во текот на студирањето, но исто така е многу важно да се видат и нивните крајни резултати, односно нивните дипломски работи, кои можеме да ги видиме на оваа изложба, а со тоа можеме да видиме, односно да се сретнеме со тоа да верификуваме какви кадри изнедрила Ликовната академија во незиното 11 годишно постојање.